и некако се одложува седницава на комисијата, што е проблемот? Че нема никаков проблем, очигледно така се погодило, да речам, таймингот. Значи и во петокот која се одложи имаше доста активности во собранието. Исто така и денес има доста активност во собранието. Ние почнавме со Валја да дискутираме по законите. Гледате дека се имаше расправа, така да продолжи ние тоа веројатно ќе се закаже кога ќе има можност да се продолжи таа работа. Го согласивте ли ставовите на работните групи или се уште постои одредено? Значи, и како и прошлиот пат што кажав, има некои работи кои што се уште го согласуваме. Преку амандманска расправа ќе видиме дали тоа можеме да ги доусогласиме. Има некои работи кои што веќе ги договоривме, мислам, што се вика, ги согласивме некои предлога амандманик што беа дадени, така да кој ќе почне амандманска на расправа ќе се додефинира работа. Камен на сопнување што е? Чи кажавме ние дека неколку работи имаме кои што сметаме дека треба да бидат дискутирани меѓу другото. Негде околу 60 на амандмани се поднесени од наша страна. Како ќе усогласуваме, така ќе функционираме на тоа. Значи, ништо конкретно посебно не можам да кажам, да потенцирам дека ова е камен на сопнување или не. Има делови кои што се усогласени, каде што имаме слично мислење, има амандмани за кои што имаме во овој момент различно мислење, така да доставиме времето да видиме што ќе се. Има обвинување дека ВМРО-ДПМ не го кучи донесувањето на овој закон. Гледате дека ВМРО-ДПМ не е во собранието, ВМРО-ДПМ не функционира, идиме на комисија, дискутираме. Не може да обвините опозиција дека кочи, бидејќи опозицијата, задача на опозицијата е да сугерира, да критикува. Сигурно не можете да очекувате дека опозицијата само ќе ќути и ќе минува се што власта ќе предложи. Првично беа поднесени 81 амандман, сега се 75, дел од нив се повлечени. Дали вие повлековте дел од амандманите? Значи, колку што се сеќавам, дел од ние, да, како претендничка група, дел повлековме за Социјалдемократскиот сојуз, не знам, бидејќи сфативме дека нема потреба да видат колку амандмани поднесени. За останатите ќе се дискутира и пак јас ќе кажам она што кажав и порано. Значи, ние ќе се потрудиме да со нашата конструктивност придонесиме да законот кој што ќе биде донесен да биде максимално можно квалитетен. Меѓутоа, генерално, оценката која што ја имавме како партија и која што на еден начин се надеваме дека нема да биде позадина на основен овој законот, е дека не е законски, не е принципиелно да се прекинуваат мандати на постоечки раководни тела на институции, т.е. на Програмски совет на Македонска радиотелевизија и на совет на Агенција за аудио и аудиовизуелни услуги, со носење на нов закон. Што утре, други ден, ќе се случи, има, ќе дојдат еден ден избори, може да ќе дојди некоја друга гарнитура политичка на власт, ќе треба таа да донеси нов, условно речено, закон, за да ги промени постоечките тогашни членови на програмските совети. Чи се воведува една лоша практика, која што утре, други ден, може на сите нас борам како општество, како држава, да ни се удри од глава. Не гледам причина тоа да се направи. Добро, на координацијата се договорите односно осен за владиното рекламирање што ги имате согласено ставува дека не грешам, односно ово. Чи преговорите и договорите траат, затоа се и амандманите поднесени, затоа е и всушност функционирањето и процесот на носење на закон преку амандманска расправа. На таа амандманска расправа ќе гледаме максимално што можеме нормално да ги ускладиме, да речам, ставовите.